Градот Царночадец и ветерницата Ветерка. Градот покрај големата река некогаш бил убав и весел, со дрвја, убава природа, чист воздух и многу разиграни деца. Секоја пролет птиците доаѓале. Сонцето и децата си играле како најдобри другари. Сѐ дури есента не почнела да ги расплакува прозорците. Една доцноесенска ноќ во убавиот и тивок град се преселил лошиот маѓепсник. Црната му била омилена боја. Носел конусна шапка и се движел само ноќе. Не го сакал сонцето. Очите постојано му биле мрачни. Кога дишел чист воздух, постојано кашлал. Не ги сакал планините, па се селел во градовите. Со магично стапче правел од високите оџаци да излегува густ и црн чад. Така градот ја изгубил својата боја. Станал сив, очите почнале да му солзат, а лицето му се натажило. Улиците полека се испразниле, децата се затвориле дома. Никој не можел да дише од загадениот воздух. Оџаците им станале најголеми непријатели. Црниот чад го покрил сонцето и тоа повеќе не можело да си игра со децата. Жителите го нарекле градот Црночадец. До брегот на Црночадец имало напуштен остров. Островот и градот ги спојувал мал дрвен мост, но со текот на времето се расторил. На островот имало стара дрвена ветерница. Иако била направена многу одамна, уште работела, но никој не можел да стигне до неа. Осамена и заборавена, со копнеж гледала кон градот. Многу одамна, кога со ветрот ја играле најубавата игра, ја крстиле Ветерка. Тој нежно ќе дувнел, а таа ќе ги завртела големите перки за да светнат светилките во градот. Но со времето мостот се распаднал. Никој не доаѓал до островот, а луѓето ја заборавиле Ветерка. Направиле модерни ветерници и ветрот заминал кај нив. Останале само птиците кои си направиле гнезда на нејзиниот покрив. Ветерницата тажела долги години. Еден ден ги замолила врапчињата да го викнат ветрот, нејзиниот стар пријател. Малите птици тешко се пробивале низ маглата и чадот. Летале високо над градот, за нивните крилја да не удрат во црните оџаци. Стигнале до планината, каде сокриен спиел ветрот. Птиците му ја раскажале тажната приказна за Ветерка. Иако уморен од долгата борба, сепак одлучил да ја посети. Радосно ја поздравил, а птиците се разлетале од старите перки на ветерницата. Наеднаш Ветерка добила сила и почнала да врти како некогаш. Од тој ден ветрот не престанал да дува кон островот. Правел круг кон планината, одел до новите ветерници и пак се враќал назад. Ветерка од едната и ветерниците од другата страна ги растерале темните облаци и сонцето светнало над Црночадец. Злобниот маѓепсник почнал да се топи од зраците на сонцето. Останале само неговата црна конусна шапка и стапчето кои реката ги однела некаде далеку. Детската смеа се вратила по улиците на градот, кој сите го завикале градот на Ветерка, бидејќи таа го спасила од злобниот маѓепсник и големите црни оџаци. Ана Витанова Рингачева.